Пријатели, добро дојдовте во уште едно издание од рубриката Прашање и одговори. Денеска имаме она што мене ме радува посебно е што од минатата недела веќе имаме две прашања кои што се излегуваат и надвор од онаа тема која што е моја најпозната тема, здравиот и активниот начин на живот, и се поврзани со домакинлук, но за да не должиме, ќе дадеме веднаш време за прашањата и за одговорите кои што најчесто луѓето ги поставуваат и на социјалните мрежи, користејќи го хаштагот #AskYosif, или пак на социјалните мрежи Инстаграм и Фейсбук во приватна порака, и она што е можно за секого од вас е тоа да го направи телефонски, дали во живо, дали подоцна да се јави и можеби да го постави прашањето, тоа да го одговориме ова или следната среда. Првото прашање за денеска ни доаѓа од Александра Јана, кој што прашува дали за време на доење дозволена диета која прави рестрикција на внес на калории и во кои граници. Јана, искрено, диета јас не сум човекот кој што треба да каже дали е дозволена или не е дозволена, но она што по разговорот кој што го имавме во приватна порака, дека ми го кажа дека се работи практично за рестрикциона диета, јас не би го препорачал тоа ниту во една состојба, особено не кога е за време на доење. Рестрикционите диети и редукционите диети често исклучуваат групи на продукти, групи на нутриенти, и да речеме во диетата која што ти ја практикуваш, која што подразбира еден ден воден, друг ден протеински, трет ден овошен и така натаму, прави премногу редукција која што итекако може да влие на ситуацијата во која што се ти. Она што за секој човек е важно, без разлика дали е во доење, во бременост, не е во доење, е маше, жена, телото има многу прости закони кои што побаруваат комплетна нутритивна вредност во текот на денот, и не се оптеретувај со тоа да редуцираш, да се плашиш од храна, туку напротив, гледај да го задоволиш телото и твоите потреби преку добар појадок, редовни оброци, колку што можеш биди активна, барем пешачење и нормално вода. Второто прашање ни доаѓа од Драгана, кој што практично го постави телефонски и прашува: некои флеки од подните плочки не можам никако да ги извадам, пробав речиси со сите средства, дали постои нешто алтернативно? Се насмеам затоа што истиот проблем го имав и јас. И дома кај нас имаме плочки во вецето кои што помагаат да нема проклизување и лизгање кога се водени, и имавме проблем да ги чистим, исто така пробувавме со најразлични средства, но добив советот мајката на мојата сопруга и тоа го направивме со алкохолен бел оцет, кој што буквално е одлична варијанта, Драгана, и можеш да го користиш. Она што е мој совет, да повнимавате доколку само, бидејќи стварно има големо разорно дејство алкохолниот оцет, да внимавате ако се може би некоја подобра класа плочките, пробајте прво на некоја кјошенце на страна, за да не ги оштетите и да потоа јас бидам виновен. Следното прашање ни доаѓа од Војдан. Тешко ми е да прочитам корисничкото име на Инстаграм, но неговото прашање е: можно ли е вежбањето да помогне да ја снема настинката и високата температура, или само ќе ја влоши состојбата? Војдан, генерално вежбањето никогаш не е непријател, но во овакви ситуации кога може би си настинат, правилото е дека доколку болеста е над вратот, и во принцип тоа значи затнатост и кивање, слободно можеш да продолжиш да вежбаш, и напротив, ќе ти подобри расположение, дури може да ти ги отвори дишните патишта, но не се препорачува доколку болеста е под вратот, односно може би имаш кашлање, воспаление на бели дробови, болки во коски, температури и така натаму, од причина што тоа може да одземе нутритивна вредност од телото, затоа што при вежбање ние луѓето трошиме нутриенти и да ти наштети. Следното прашање ни доаѓа од kulso.niki, кој што вели: постав цела седмица без масло и сега, иако внимавам на храната, чувствувам подуен стомак. Што може да се пие за подуеност на стомакот? Ники, она што јас би ти препорачал, не можам да ти кажам нешто да пиеш или да имаш терапија или апче, но ова наговестува дека може би ти имаш некаква интолерантност, затоа што одредениот дел од време кој што си го постел и не си внесувал одредени животински продукти, навестува дека може би твоето тело не може најдобро да ги обработува, затоа јас би ти препорачал да видиш кои тоа точно продукти се, и од друга страна, ако можам да ти допомогна во приватна порака, да ми кажеш како ти изгледа денот, па да ти дадам многу поконкретен одговор и да го најдеме решението на сето тоа. Следното прашање доаѓа од
и долна црта Ама, долна црта Христина. Зошто некои луѓе може да го поминат нормално со само еден оброк денот, а некои мора да ги имаат барем трите главни оброци, во спротивно чувствуваат малаксаност и главоболка. Христина, неквалитетниот начин на исхрана мора да си ја земе цената. Она што гледаш може би луѓе кои што се хранат неквалитетно, но ништо не им се фаќа или ништо не им се познава, не треба да ти биде репер за твојата среќа или несреќа. Напротив, секој телото и природата на телото вели дека за во текот на денот мора да ги задоволиш нутритивните, енергетските и калориските потреби. Она што може би повеќето од луѓето го прават преку еден оброк или три оброци или четири или пет оброци, тоа е веќе избор на тоа каков е мојот биоритам и моето секојдневие. Затоа не се секире што другите прават, гледај што тебе најмногу ти одговара. Она што е мој совет и моја препорака и јас го правам е дека во денот имам три главни оброци, две до три ужинки и тоа е мојот начин на задоволување на телото. Ако најдеш некој подобар, тоа е веќе твој избор. И затоа што немаме време, тука ќе завршиме со прашањата. Последните две прашања кои што исто ги добив за денеска, ќе ви ги одговорам на во приватна порака и на телефонскиот број, затоа што последното ни доаѓа од повик на личност која што се јави во Телма. Како и да е, ве охрабрувам и понатаму и многу сум среќен што се поголем е бројот на прашањата. Тоа доноси многу поголема вредност за нас како заедница тука. Она што за крај ми останува да го направам е да ве поздравам, да ви посакам убав ден и здрави животни навики. Чао, чао!